Од срцето на Скопје до врвот на Европа. Скопската траторија Мато Наполитано ја освојува Европа и повторно се најде на листата на 20 најдобри европски пицерии според гастрономскиот водич 50 Топ Пица. Да се биде во топ 50 најдобрите пицерии во Европа е голема чест и привилегија, но и потврда дека работата која се работи со голема страст, љубов и посветеност и доследност, на крај дава резултати. Официјално и ваа година сме ние во друштвото на најдобрите 20 пицерии во Европа, со тоа што сме и единствени во овој регион со две последователни специјални награди кои ги доделува овој престижен водич за најдобрите светски пицерии. Тоа е наградата за најдобар паста предлог, која ни даде голема сатисфакција. Овој водич ги опфаќа сите светски пицерии на сите континенти. Оваа година во Мадрид официјално бевме прогласени за 17-та пицерија во Европа, а воедно добивме и наградата за најдобар паста предлог во Европа. Ние овдека пружаме едно гастрономско искуство со кое допираме кај нашите сегашни и потенцијални идни гости. Овдека излегуваат задоволни, односно не излегуваат само со памтење на вкусот, него со целокупното гастрономско искуство кое овдека го доживеале. Буквално го живееме својот сон. Уште на самиот почеток кога сме ја отвориле оваа мала пицерија овдека во центарот на Скопје, идејата ни била да се натпреваруваме со сите светски пицерии кои се во наш ранг. Нашите пасти се имаат најдобра структура, што е се од делот, од западниот дел на Италија и со добра паста се три работи: балансот, пастата и сосот. Али сосот не треба да ја пребие пастата, сосот треба само да ја придружи пастата у тоа, пошто главниот актер на пастата е самата паста. Е, како што гледате, правиме нашата нова паста што сакаме да ја испромовираме, пастата вонголе. Кај нас сите пасти се свежи. Ги свариме во моментот што ќе дојде нарачка. Ништо не е направено од напред. Не може без добра печка, без добар миксер, без добро брашно. Тоа е 60%, 40% пицајолото. И без добар пицајоло, ај, ја би рекол 50-50, ама да дадам на опремата дека колку и да си добар без нејзе, не можеш да успееш, али почеток е брашното, миксерот, печката, фурната и пицајолото гранде да го заокружи тоа, пошто тестото е тоа што се бориме, умештијата. Рецепта за добра пица, многу љубов и знаење.